vraćanje na vreme. Koga će se otvoriti prvi od coffee shop v Ohrid? Ko je za so aplauz? Evo i narkomanite. За повозрастните шо не знаете шо значи точно, шо е то кофи шоп, то ти е исто ко кафич кафе кај шо пијаш, ама во кофи шоп ако не ти го донесат кафе, то те боли стапот. Аја е некоја мала разлика. И замисли се да си сомелиер за марихуана во кофи шоп, а? Некој одма гледа ентузиазам, а? Некој е дете златно од Влашка Мала. Со сиви. Шо знаите она како требит? Направено партали. Влегвите, пример, во кофи шопов, тој век е сторен с адриазам. Витка джоинт не со ризла алкавака, не со плакат за предизборна. 70 на 50. Охрид да пафнит, гостивар паранојат да ги пукат.